Четврток, 1 август, кратки вести во 12 часот. Туристички Охрид деновиве го живее шпицот на оваа сезона во ритамот на летото, концерти и забави на сите страни. Исполнет со гости скоро до последно место, со преполни шеталишта, плоштади, кафе барови и останати угостителски објекти. Иако е рано за биланси, очекувањата се оваа да биде најдобрата туристичка сезона во историјата на градот. И ова лето шаренолика е музичката понуда и за сечиј вкус. Странците уживаат во убавините на градот, домашните гости најчесто забележуваат на цените, охриѓани пак во најголем дел забележуваат на уредувањето на центарот на градот и хигиената која е скоро невозможно да се одржува, панаѓурскиот лик на најатрактивниот дел, хаотичната понуда во забавниот дел, прегласната музика до раните утрински часови. Со бројни настани, Општина Охрид и годинава ќе ги одбележи двата Илиндена, 121 година од Илинденското востание и 80 години од првото заседание на АСНОМ. Програмата започнува вечерва од 20 часот и 30 минути со манифестацијата Ноќ спроти Илинден во селото Велгошти. Утре, на денот на празникот, настаните ќе започнат од 10 часот. Ќе биде положено цвеќе пред спомен обележјата на илинденците во градскиот парк, а потоа кај Прентов мост. Од 10 часот и 30 минути во селото Плаќе ќе се одржи историски час, пошто е предвидена и културно-уметничка програма. Утре во водите на Охридското езеро ќе се одржи 45-тото издание на Илинденскиот пливачки маратон, куп во далечинско пливање на патеката Горица Охрид во должина од 2,5 километри. Учество ќе земат преку 60 пливачи од Македонија и странство. Ќе стартуваат во две групи од 10:30, односно 11:30 часот, од плажата Горица 1, а целта ќе биде на градското пристаниште пред хотелот Нова Ривиера. Илинденскиот пливачки маратон на Охридското езеро е трета трка од македонскиот куп во далечинско пливање. Времето денес сончево и топло со мала до умерена облачност, дува слаб до умерен ветер од променлив правец. УВ индексот е 9, максималната температура во Охрид до 32 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.